предавање на емисијата интервју на К3 телевизија. И како што ветивме, говориме и ни гостуваат креативни, инспиративни личности кои има што да говорат за себе и што да ни представат. Наш денешен гостин и ваш секако е Љупка Вучевска, кривопаланчанка, дизајнер на накид, која што во моментов живее во Америка и таму и твори, но е наша драга гостинка. Љупка, добре дојде во нашата емисија. Благодариме што одвои време во последниот ден од твојот престој по долги години во Македонија и во Крива Паланка. Благодарам пред се на поканата и многу ми е мило што ќе го правам ово интервју тука во Крива Паланка. Ние се наоѓаме во амбиентот на градскиот музеј, локалната установа градски музеј од Крива Паланка, и во овој момент искажуваме голема благодарност до нив што ни отстапија простор и имаме можност. Љупка, ти кога беше овде во Крива Паланка и во Македонија последниот пат, мислам дека музејот не беше оформен. Прв пат ли доаѓаш во нашиот музеј? Да, ова е прв пат и не сум била скоро 6 години во Крива Паланка и во Македонија. Така да, баш сум изненадена што има многу работи сменето во Крива Паланка, со тоа што и музејот баш се изненадив што конечно Паланка доби многу добар музеј. Така, да проговориме малку за тебе на почетокот. Те представивме како дизајнер на накид. Ти си собственик на собствен бизнис, собствена модна линија на накид, која што ја представува твојата компанија, чишто собственик си, Lupa's Vision. Да проговориме накратко како настана идејата, како отпочна со овој ангажман. Па, значи, дорбев овде, имав многу професии, сменив многу работни места и при тоа студирав и италијански јазик. Така, но ти на катедрата? Да, со тоа што некако не се пронајдов во ништо од тоа и решив да одам малку подалеку. Слушнав, значи, мојата идеја беше да отидам во Италија за да студирам накид таму. Бидејќи беше премногу скапо и немаше никакви поволности, малце вака по-добра прилика најдов во Америка. И таму, откако почнав да студирам, си открив некој скриен талент кој што не го знаев од порано. Почнав да го развиваш. Да, баш така. Таму, откако почнав да креирам, значи мојата професорка беше најзадолжена така некако да ме виде дека имам некој вајда талент, најверојатно, и работеше многу со мене. Значи таа што ме опушти, што ги извади сите идеи од мојата глава. И веќе кога почнав да креирам, малку бев несигурна за тоа дали луѓето ќе го сакаат, дали ќе им се свиѓа, пошто тоа е мој стил и мислев дека да, баш така, моја визија. Но не знам, едноставно луѓето покажаа многу голем интерес и секогаш кога ќе одев таму се нарекуваат како арт шоу или подвижна продавница. Значи тоа е почетното нешто што ти помага да си отвориш бизнис. И кога почнав да, така. И кога веќе почнав да одам со тоа, да, значи таму можеш да работиш и да студираш во истото време. Така да практичен ангажман поставува. Да, баш така. И луѓето, значи кога почнаа веќе да купуваат и кога се вратив дома со празна кутија, значи од тогаш видов дека можам да успеам и малце собрав поголема храброст за да успеам да си отворам мој бизнис и со многу пријатели, со нивна помош, нивни совети, ја остварив Lupa's Vision. Зошто Lupa's Vision? Значи, како што кажав предходно, јас студирав италијански јазик и Lupa значи волчица. А моето последно име е Вучевска и по дедо ми го имаме наследено името Волци, така не викаат во фамилија. Така да дури тоа се поклопи некако како судбоносно беше името, затоа што во Америка никој не можеше да го изговори моето име Љупка и сите почнаа да ме викаат Лупа. И потоа ми дојде идејата, викам ајде, зашто да не, може ќе биде интересно. И кога го купував домејнот, Lupa's Vision беше слободно, така да викам, така било судено. Морало тоа да се деси, да. Колку време постои Lupa's Vision? Па веќе 3 години. Веќе 3 години, но бидејќи сега сум во последната година на студирање, не се посветив толку многу на разработување на бизнисот, затоа што сакам да ги завршам студиите
и да одам уште подалеку со студиите и планирам мојот бизнис да се расшири не само во Америка, туку здравје може во Македонија. Така, би те запрашала, речеа си завршила факултет италијански, преведувач по италијански јазик. Така. Но не само тоа, спомена си работила повеќе работи. Како тоа кај нас младите можат да гравитираат од една во друга насока, да се наоѓаат, пронаоѓаат, да истражуваат, што се си имала ангажман додека беше тука? Па, јас од секогаш, дури од мала сум била немирен дух. Значи, како што вика мајка ми, ти си црната овца у фамилија. Не зборам тоа дека е нешто лошо, значи јас бев секогаш таа што сака различни работи, секогаш сакам да правам нешто различно, секогаш да бидам прва во нешто и веќе кога почнав со студии, видов дека можам многу работи. Значи, првата работа, дефинитивно како и сите студенти, почнуваме во бар. Почнав од таму да запознавам многу креативни луѓе од уметничко поле, кој што ми помогна, значи од таму почнав веќе да одам во театар и беше театарот се вика 007 во Универзална сала. Тоа ми беше така едно преодно за опуштање вака во животот, да можам да разговарам со луѓе и мислам дека театарот ми придонесе најмногу за да успеам во Америка. Затоа што со тоа што се ослободив од таа трема, некако ја изгубив тремата пред јавен настап со спремен текст, со толку многу учење и предавања како да се справиш со тремата. Веќе кога отидов во новиот свет, значи во Америка, можев да комуницирам без проблем. А американците по природа се малку така затворен тип на луѓе и им беше многу интересно како може некој толку многу да зборува цело време. Така да ме прифатија сите и премногу имам поддршка од нив. Додека студирав, значи не само во Дрански, почнав да работам и како во приватно училиште, почнав да работам со италијанскиот јазик. Не бев многу платена, но ја сакав работата. И после тоа работев во едно средно училиште исто по италијански јазик како замена. Потоа најдов исто можност да работам како новинар за италијански весник и таму можам да се пофалам дека имав многу добар успех. Имам многу статии објавено кои што и се уште може да се најдат на интернет. Но некако барав многу. Не се задоволив со тоа, знаев дека не сум тоа јас, можам повеќе. И како што спомнав, штом не успеа... Што беше пресудно да решиш да ставиш некаква гранична линија и да отидеш преку океан? Па некако во Македонија имаме луѓе со многу големи визии, ама никако да ги оствариме. Значи, има секогаш нешто што те кочи. Например, јас морав секогаш да работам за да си ја платам киријата, морав да учам во истиот момент, морав да работам по две работи и некако не можев да сврзам крај со крај. Значи, знаев дека имам многу во мене, а никако да успеам да сврзам еден крај со месецот во другиот. Да. Така да викам, ќе најдам држава кај што можеби ќе направам нешто повеќе, па здравје со таа идеја ќе се вратам во Македонија. Можеби. Така почетната идеја, дали ти беше конкретно да се занимаваш со накид и со останати, зошто запиша токму ваков факултет? И како е насловен, што конкретно е твојата струка, па го дизајнираш накид? Значи, јас почнав таму, веднаш штом пристигнав, се запишав на металсмит или металургија, така е во превод, насока дизајнирање на накид. Значи, имав луѓе таму кои што претходно ми збореа дека во Америка за да бидеш уметник можеш многу да заработиш. И пред се тоа е првото нешто што може да те привлече. Но јас од секогаш сум била креативна и од секогаш сум сакала да правам нешто што е поврзано со уметност. Така да знаев дека веќе дури и кога размислував дали да одам таму да студирам, си велам како ајде ќе пробам, значи накитот секогаш сум сакала, секогаш сум била таква целата накитена и не знам. Така да си мислев дека
Дека тука ти можам да успеам, да. А каков накид дизајнираш? Значи, имам 3 стила. Тоа се египетски, джипси или не знам како да го наречам ромски и викторијански стил. Значи, сите 3 сакам да ги склопам во едно и може секој да се промене оно каде што. така. Во Америка тоа го викаат your style is a festive. Фестив е како многу весел и спектакуларен, така. Јас сакам да бидам нешто уникатно, значи да го нема кај други луѓе и секогаш кога ќе го погледнеш парчето што го имам дизајнирано да ти остане во очи. Така. Какви материјали изработуваш? Значи бакар, бронза, сребро и мали делчиња од злато, бидејќи уште не сум таму. Се уште немам доволно средства за да навлезам само со злато. Така. Во материјалите, во се, да. Значи, може ли се тоа да си го приушти еден се уште студент, иако За жал да, бидејќи во Македонија, додека во Македонија ние немаме таа можност да работиш и студираш, таму има една добра можност каде што самиот ти може да си ги наредиш часовите, значи кој ден сакаш да одиш, во колку часот сакаш да одиш. Останатото да биде практично и за работа. Така. И значи можеш да одиш само 2 дена во училиште, на факултет и останатите денови да работиш, што јас тоа го правам нон-стоп, да. Така да кога сум во училиште, работам, значи на накетот ги користам нивните машини, бидејќи имаат многу добри машини кои што јас се уште не можам да си ги приуштам. Кога сум дома, пак правам накид, така да јас сум обсипана со идеи целосно, цело време, како да го направам, имам толку многу идеи во главата и дури кога одам на работа, мене ми е тоа во главата. Така, би те запрашала колку досега отприлика имаш изработено своји парчиња, дали се сето тоа комплети, обетки и гердани, ланчиња, како би ги нарекле, прстени, што се вклопува во твојот репертоар? Па јас, например, секој сакам да комбинирам обетки и ланче, или обетки и прстен, или обетки и нараквица. Никогаш не правам еден цел сет. Некако не ми оди според моите замисли. Бидејќи моите парчиња се многу автентични, да. И секогаш правам нешто што можеш многу лесно да го забележиш, така да ако ставиме се, значи прстен, нараквица, ланче, обетки, многу ќе биде премногу. Да. Така да барем 1 до 2 парчиња кои што се многу автентични, многу добро стои, според мене. Така, за да го заокружиме овој дел од разговорот, би те запрашала, спомена живееш во Северна Каролина, како ти минува еден ден без работа и учење? Што друго правиш во слободното време, имаш ли хобија? Баш чекав да ме прашаш тоа. Да, имам, значи, станувам се бајле, си правам кафе, доручек. Живееш ли сама? Живеам со дечко ми моментално. Значи, што правиме на Сабајле, се спремаме и одиме на плажа. Си го земаме шатора, таму сме цел ден. Значи, од 9 Сабајле до 7 вечер сигурно. Веќе 7:30 ги земаме кајаците и кајакариме 2-3 сати, тогаш си одиме дома, се тушираме и спремни сме за работа. Така, значи, можеш и да спортуваш? Да, значи... Дали читаш? Дали постојано. Постави италијанскиот јазик, го практицираш ли, имаш ли можност? Болна точка. Да, значи, читам книги постојано. Имам едно правило секогаш кога одам на работа, дури не прочитам... Не, мораш со кола, со собствена, да, бидејќи е многу далеко. И немаме, некако во Америка никој не се занимава со јавен транспорт. Сите имаат коли, колите се многу ефтини, може дури и средношколец да си приушти да си купи кола. Така да... Колку време ти треба, колку време поминуваш во пат до
до работа и факултет? Па 40 минути сигурно до факултет. Во еден правец, значи, да. 2 часа мора да бидат одвоени за превоз, Да. останатото е времето кое се користи. Баш така, ама јас баш си го така си го редувам денот за да имам време за се. Значи, кога ќе станам са бајле, дали ќе биде во 7, во 8 или во 9, веќе имам запишано на ливче јас што во текот на денот треба да завршам. И така успевам да постигнам се. Можеш ли да се наспиеш, онолку колку што сакаш и колку што е потребно? 6 часа мислам дека ми се доволни, така да. Има време за спиење, да, дефинитивно. Љупка, што сметаш за твој најголем успех досега во досегашната кариера? Со што си особено горда? Покрај тоа што, да напоменеме, не споменавме, ти си и асистент, држиш предавања, обуки за студентите од почетните години и имаш и обуки онлайн. Да, давам приватни часови онлайн, исто така држам часови на факултетот во лабораториите. На што сум најгорда? Па пред се сум горда на моите родители што успеале да ме воспитаат ваква и да ме направат ваква каква што сум. Многу сум горда на Јордан Стаменковски, кој што е мојот партнер во овој бизнис и кој што многу ми помага. Исто така сум горда на тоа што, во 2015 година од сите дизајнери на накид во Северна Каролина, мене и мојот накид го избра за најдобар накид на 2015 година. Сека честитки. Фала. И исто така успеав да направам една модна ревија на накид, каде што собрав околу 30 дипломирани дизајнери. Најдов околу 15 модели, најдов професионално место, светла, камермани и организирав еден таков настан кој што кажа дека тоа било еден од најубавите настани кои што го виделе таму во Outer Banks, така се викаат островите, кај што е мојот факултет. Така тоа беше вистинско шоу, претпоставувам. Да, ќе имаме можност да видиме кратко видео тоа. Одлично. Има неколку фотографии, значи тоа беше еден огромен успех кај што јас бев човекот кој што беше во публика и внимаваше се. Значи, ако можам да кажам од почеток до крај, значи секој мој детаљ. И мислам дека на почетокот на шоуто, значи кога излезе првиот модел со накитот и кога видов како луѓето реагираат, јас почнав да плачам. Мислам, толку бев возбудена што си викам браво. Ова беше вака еден од најголемите успеси во мојот живот. Посакуваме многу такви успеси во иднина. Покрај сето ова што го говориме, еве вака звучи виртуелно, сепак дали Македонија понекогаш ти звучи и виртуелно кога си таму? Посакуваш ли да се телепортираш можеби одредени моменти овде? Што најмногу ти недостасува од тука? Значи многу пати сакам да бидам во Македонија и секогаш кога разговарам со моите ми недостига, значи пред се. Чисто ли се слушате по телефон со твоето семејство? Фала Богу, сите имаме Skype, така да. Исто како со мене, значи секогаш кога ќе готвам нешто, татко ми и мајка ми се таму и цело време покажуваат, значи не ставе толку вегета, не ставе ова, значи ми помагаат во готвење. Во таквите ситуации многу ми фалат. Ми фалат моите пријатели, значи таму нема такво дружење. Значи овде најдоброто од македонштината е тоа што за секогаш имаш пријатели за цел живот. И тоа вистински пријатели, значи тие најмногу ми фалат и нормално македонската храна. Македонската храна е најмногу која што ми недостига. А што е она што кој вкус те потсеќа на Македонија, што најмногу обожаваш да готвиш? Бурек и ајвар, дефинитивно. Значи ајвар носиш со себе, ама бурек ти недостасува. Бурек ми недостасува и морам специјално да го нарачам онлайн, и тоа не можеш да си го приуштиш секогаш. Значи тоа ќе се случи еднаш во 3 месеци. Така се собираме сите македонци таму да се радуваме на бурек. Така. Кој вкус од детството можеби ти недостасува? По што го паметиш детството, по некакво можеби чоколадо кое што го одбележало или некаков друг вкус?
Па, оние сладоледи снежец, мислам дека беа снежец кај што има и играчка. Да. Значи секогаш ја молев баба ми, татко ми, мајка ми да ми даваат пари или да одам да купам леб за да може да ми остане екстра пари за да си купам сладолед. И најдобрите дружења со другарките ни беа кога одиме на сладолед, нормално. Имаш ли време да комуницираш и со пријателките? Ги посети ли еве кога беше тука? Колку време можеше да одвоиш за тоа? Па да, значи успеав, да кажеме, барем поише од половина успеав да ги посетам, да ги видам. Веќе повеќето се мажени, со дечиња, значи тоа е уште повозбудливо и поголема е радоста, значи кога одам кај нив. Успеав да се видам со сите, барем јас така мислам. Нека ми извинат оние кои што не успеав да ги видам, се надевам нареден пат кога ќе дојдам и сега веќе, значи откако работам на проширување на мојот бизнис, мислам дека ќе можам да ставам еден бренд и во Македонија. Посакуваш ли да се вратиш можеби по одреден период тука? Успешно бизнис дама и да продолжиш да действуваш во Македонија и па од Македонија да биде тоа произведено во Македонија секаде во светот да се купува. Нормално, значи само дома си е дома. Тоа е добро кажано и дефинитивно би сакала ако некогаш успеам и толку добро сум успешна, значи нема да имам потреба јас да живеам некаде на страна, ќе можам да се вратам во Македонија и да си го живеам својот сон. Така, ако можеби доблест е она што говориш дека си посветена, организирана, да не речем понекогаш и програмирана од утро до мрак, што сметаш за твоја еве како мана, недостаток? Што те нервира кај себе си? Што би променила? Што не се посветувам максимално на секое нешто што ќе го направам. Значи, толку многу работи правам во еден ист момент. Например, ако сакам да бидам актерка, ќе бидам актерка во истиот момент, но во истиот момент ќе работам како професорка, ќе давам приватни часови, ќе правам накид, ќе работам на факултет и никогаш не успеав да се посветам само на една насока. Понекогаш малку ми е жал, може ќе беше подобро ако се посветев само на едно нешто, но не се каам ниту за ова, бидејќи пробав се и се што и конечно се пронајдов. Значи, си ја научив лекцијата и мислам дека од сега натаму ќе можам да се посветам само на едно нешто и да го уживам тоа. Каде се гледаш себе си по 10 години? Па, најверојатно со успешен бизнис дефинитивно, нешто кое што дефинитивно ќе ми придонесе многу материјални средства, но посекако со маж, куќа, деца, често доаѓање тука, шетање, значи тоа дефинитивно ми е слаба мана. И мислам дека за 10 години дефинитивно ќе сум една од оние најкул мајките кај што ги шетаат своите деца на секаде по светот. Секогаш посакуваме да биде такво нешто. Ви упатила ли некаква порака до сите млади македонци, сите млади кои што допрва и можеби ќе треба да ја отпочнат својата кариера, кои што можеби допрва ќе треба да отпочнат да решаваат што би сакале да прават во животот? Пред се, значи, секој млад човек, особено во Македонија, некако општеството не притиска да размислуваме за туѓите проблеми отколку нашите. Значи, мојот совет е секогаш гледај го твојот живот, сврти се кон себе, види кои ти се маните и доблести, работи на тоа и никогаш не се откажувај. Значи, мојата професорка ми го кажува тоа секогаш. Љупка, вика, јас сум успешна затоа што банкнотирав 10 пати. Значи, секој неуспех те гради и те води кон нова врата. Значи, мојот совет е никогаш не се откажувај без разлика колку е тешко. Како што велат, кога една врата се затвора, другата се отвара. 10 се отвара, да, баш така. И тоа е точно, барем во мојот живот, дефинитивно тоа се види како добра пракса. Љука, се представуваш како македонка, претпоставувам
не е баш лесно да си надвор од татковината, долг период си таму, 6 години спомена, и ова е твое прво враќање по заминувањето. Ти беше ли тешко на почетокот? Што беше пресудно еве да бидеш една од многуте македонки и македонци надвор од државата? Па, нормално, првата година кога стигнав таму, значи нова средина, нови луѓе, баш така речено почнуваш од лажица и вилучка. Нормално дека е тешко. Значи, повеќето од луѓето, ако не успеат да ја издржат првата година, се враќаат назад. Јас си реков, значи си поставив цел. Ќе ја издржам првата година и ќе одам понатака. Така да, мислам дека, да, имав многу тешки ноќи, многу тешки денови, но сепак сето тоа се исплатеше. Значи, тоа баш би сакала да го кажам на сите кои што се во Македонија и пошироко. Значи, секој млад човек кој што има некаков сон, оди кон тоа. Немој да се плашиш од падежи, од не знам, премногу неуспеси, бидејќи неуспехот и тешкотијата те прави да се кренеш малку повеќе. Значи, гледаш веќе на што си сгрешил, што не сакаш, и тоа те малку повеќе отцврснува и те прави твојот карактер да биде малку посилен за нешто ново и посилно. Така да, многу поддршка. Мора да споменеме, не замина сама од Македонија и не си таму сама. Спомена дека живееш со својот партнер, но тој е твој партнер подолг период од колку што си во Америка. Да, точно. Колку ти значеше ваквата блискост на своја личност сепак? Значи, дефинитивно Господ беше на моја страна. Јас од секогаш сакав да направам нешто, дали ќе биде тоа во Македонија или надвор од Македонија, независно, но никогаш не сакав да го направам тоа сам. Секогаш сакав да имам некој покрај мене кој што ќе ме бодри, кој што ќе ги оправдува моите одлуки, кој што ќе ми дава совети, ќе ме подкрепува. И некако баш тоа што го посакав, тоа ми дојде. Значи, дечко ми го запознав за време на студии, бевме во врска во Македонија и заедно одлучивме да одиме некаде да студираме и да направиме нешто повеќе. Со што се занимава тој? Тој исто, значи дипломираше историја на уметност во Македонија и сега сме на истиот факултет на металургија, значи тој е исто дел од накетот што го правам. Јас сум тој кој што дизајнира, ги прави креациите, а тој е оној кој што ги чисти, ги светнува и ги пролепшува. Ги разубавува. Да. Секогаш сте контемпларно, претпоставувам, на дополнување еден на друг. Како што велат се... идеи? Да, значи, како што велат, секој лонче има капаче. Така да со него, значи, многу повеќе сме успешни во бизнисот отколку дома, дефинитивно, бидејќи секоја моја идеја ја реализира и обратно, значи секоја негова идеја која што ќе ми ја даде, секогаш ми се свиѓа и ми се допаѓа, да, и се надградуваме себе си. Што друго еве како македонка те прави особено горда таму? Ценете ли се македонците надвор од тука? Знаеме дека Обединетата македонска диаспора често прави листа на успешни македонци на сите континенти. Имавме кривополанчанки 2 броени во оваа листа годинава, значи и Оливера Јанковска и Марија Дибјаџио, мора да ги споменеме. Еве и Љупка Вучевска и многу други. Се дружиш ли со други македонци таму? Горда ли си на својата? Значи, пред се морам да кажам дека диаспората е многу далеко од местото кај што јас живеам. За да можам да се пријавам, треба да возам околу 10 часа, што е невозможно. Македонците во Америка се прифатени. Значи, секој кој што има добар карактер, секој кој што има добра душа ќе биде прифатен секаде во светот. Така. Да, значи можам да се пофалам и тоа во Америка и било каде во светот е многу познато дека Македонија е една од ние 10 најпријателски земји во светот. Јас многу се гордеам со тоа, бидејќи ние македонците кај да одиме некако мора да се истакнеме така дека сме нешто, дека сме многу попаметни од било кој. Што е многу добра работа и сме баш така.
И секако се дружам и со македонци во Америка. И можам Македонија. Премногу. Значи имам една другарка, Сандра Салтирова. Моментално она е председател на студентите на мојот факултет. Така да и она е многу успешна. Се надевам дека ќе има шанса да се врати во Македонија и да каже колку многу има постигнато. Да, дефинитивно ја промовираме Македонија, можам да кажем една случка. Кога бев на предавање, мојот професор по историја ми кажува дека Македонија е Грција. И јас веќе морав да реагирам на тоа, значи станувам во амфитеатарот и како мислиш Грција? Какво? Тоа нема врска, тоа е Македонија. Значи, повеќето таму не знаат која е Македонија, слушнале нешто од Библијата дека Македонија се спомнува, дека Александар Македонски. И јас дури некако се направив една пракса во 3 секунди дефиниција, јас успевам да раскажам која е Македонија, каде се наоѓа и дека сме ние една многу стара држава и со многу голема традиција и дека сме многу Да, дефинитивно. Така, се наоѓаш ли во моменти себе си кога се однесуваш баш македонски, со некои навики што дефинитивно. Што е тоа, например, дали во домашни услови, дали надвор, дали нашата комуникативност и вака отвореност, срдечност е она што навистина не одликува и карактеризира. Да, дефинитивно. Значи, дома секогаш правам ручеци, македонски, значи поготово македонски. Можат ли да се најдат многу намирници од Македонија? На местото кај што јас живеам, не. Значи во поголемите градови како нешто. Да. Што понесуваш со Салеп. Салеп, тегла ајвар и матичен млеч. Така да дури сега ми е страф, не знам како ќе биде на аеродромот, дали ќе ми ги земат или ќе ми ги остават во куферот. Но дефинитивно, значи секогаш кога правам вечери, секогаш се малце така се издигам со нашата шопска салата и секогаш морам да преведам што значи шоп. Тоа не е една така меѓусебна. Како? А пијалок кој оди со сето тоа јадење? Значи, секогаш нарачувам од Нью Џерси, да, секогаш нарачувам тага за југ и таму секогаш американците ме прашуваат што е тоа, јас го преведувам така сага за јужните крај. Sorrow for South, да. Многу добро винце, значи се што е македонско таму се промовира и морам да кажам дека секој странец кој што ја пробал македонската храна е вчудовиден. Значи, дури можам да се пофалам дека моја другарка сега дојде од Америка да ме посети само заради тоа што постојано изборев за македонската храна. И навистина, значи беше вчудовидена и од нашата историја и од манастирот овде, ја носев и во Хераклија. Така да мислам дека Македонија е прекрасна држава и само кога ќе излеземе надвор од незе, сваќаме и разбираме што уствари е Македонија и колку многу вреди. И колку многу во срцето ни стои постојано. Секогаш. Го спомена манастирот Љупка, спомена Македонија во срцето. Не случајно решивме да бидеме во овој дел од нашиот прекрасен музеј, кој што претпоставувам со гордост ќе го промовираш. Македонија и манастирот и Крива Паланка во срцето повели, ова нека биде едно мало символично парче кое што секогаш ќе те подсетува на нашата средба, на нашето интервју и ќе ти прави носталгија. Така. Треба да ја имаме, нели? Благодарам многу и се надевам дека многу повеќе ќе соработуваме и дека ќе има многу повеќе паланчани кои што ќе се промовираат низ светот и ќе дојдат тука да покажат што направиле. Така, ти благодарам за гостувањето, ти посакуваме среќен пат, се најдобро и следната средба да биде исполнета со уште повеќе впечатоци, материјал од твојата работа и дај Боже, lupav.com, не споменавме до сега, значи, така е веб-сајтот каде што може да се погледнат сите твои дизајнерски работи, каде што 1/4, се уште не сум ставила слики од се, да, дефинитивно. Така, посакуваме тоа да биде светски познат бренд, одиш во тој правец и следната средба да биде промоција токму на тоа. Ти благодарам, Љупка. Благодарам на поканата и се надевам дека ова ќе го направиме уште еднаш.
Почитувани, ова беше најновото издание на емисијата Интервју. Наш денешен гостин беше Љупка Вучевска, кривопаланчанка, македонка, која што достојно ја представува и гордо својата држава. Ние бевме почестени со нејзиното присуство. Благодариме што ја вдомивте и вие во вашите домови преку нашите ТВ екрани. Ви закажувам следна средба во вторник 21 часот, а до тогаш останете на програмата на К3. Благодарам што сте наши верни гледачи и бидете и следбеници на нашиот вебсайт k3.mk, каде што ќе можете да ги проследите сите пропуштени содржини и каде што ќе можете да го погледнете и ова интервју покрај репризите веќе утре во 14 часот и 15 минути. Останете насмејани, позитивни, бидете креативни и бидете успешни како што и сте.